Македонија од денеска и официјално има повеќе од 20.000 нови академски граѓани. Токму толку бруцоши денеска ги започнаа своите студии. Најголем дел од нив се запишани на најстариот и најголем универзитет во Македонија, Свети Кирил и Методи Скопје. Дел од првиот академски час на правниот факултет Јустинијан I беше и ректорот Никола Јанкуловски, кој на свечениот пречек на новите студенти им посака успешна година. Денешниот ден, 15 септември, е од исклучително значење затоа што секоја година на овој ден УКИМ станува побогат и помоќен, односно се зајакнува со подмладок, со нова интелектуална сила која во себе носи младост, свежина, новини, ентузијазам, желба за успех. Добивањето на препознатливиот индекс на УКИМ е стартната позиција на вашите идни професионални успеси. Студентите велат дека правниот факултет го избрале поради добрите критериуми и услови за школување. На правен факултет, Јустинијан I, затоа што животот треба да е прав, нели? И на државен факултет затоа што е потешко, и има поквалитетни професор и тако и ние ќе бидеме поквалитетни. Па мислам дека да, со работа све ќе можеме да правиме, нели, тако треба. Се запишав на новинарство, затоа што ме привлекува таа струка и не знам, мислам дека би се пронашол јас таму. Сметам дека можам да се докажам во медиумскиот простор и сметам дека би можел да најдам работа ако го завршам факултетот како што треба нормално. На правни студии. Тоа ме највише влече. Па мислам дека ќе успеем во тоа што сакам. А зашто Па мислам дека најдобар овде правен во Македонија, во нашата држава. Во конкурсот на Универзитетот Свети Кирил и Методи за 2017-2018 беа слободни околу 10.000 места за студенти на прв циклус студии, во теке и третиот уписен рок за сите оние кои не успеале да се запишат. Покрај бруцошите, со академската година денеска започнаа и останатите студенти. Сите студенти пред себе имаат многу предавања, вежби и испити, кои мора да ги поминат успешно за да ја добијат посакуваната диплома која ќе им обезбеди подобра иднина.